Доктор Тања, патологии, многу патологии. А кои пациенти најмногу се упатуваат кај вас на биоинформатичка анализа? За жал, имаме многу дечиња со проблем со нервен систем, со задоцнет говор, со, нели, Имаме епидемија на такви дијагнози. Епидемија, епидемија. Реално, 50% од пациентите во текот на денот ни се дечиња. Среќа, имаме вистина одличен резултат кај нив. Тоа е малку процес кој што трае. Меѓутоа, може да се регенерира нервниот систем и тие деца, дел од нив, да се оспособат да бидат одлични, без никаков проблем, дел од нив да се функционални и осамостоени. Сепак зависи, нели, од самиот проблем. Алергиите веќе се сѐ почести. Вирусите, да ви кажам, некако сме изненадени затоа што веќе не постои сезона на вируси. Цела година ни е. Грип има, грип во среде лето. И тоа не е еден, веќе, нели, помодерно во лабораториите се прават тестови за вируси. Ако некој отиде да направи тест, минимум има три до четири вируси во истиот момент. И тоа, замислете што значи со четири вируси во вас, тоа е хаос. И со имуниот систем. Имаме некој глобален проблем со здравјето, нели, очекувајќи дека како ни се менува свеста, дека ќе имаме поздрава цивилизација, за чудо не може да сватам зошто сѐ повеќе имаме здравствени проблеми. И тоа е малку нејасно. Нелогично. Нелогично, да. Меѓутоа, ете, веројатно и храната, еве, и тоа што зборуваме. Не водиме сметка што јадеме, а тоа храната може да биде лек, меѓутоа може да биде и токсин за телото. Така. Но песната е здравје за сите.